Iljada parking mesta, 6520 metri kvadratni zeleni površini, maksimalna planirana katnost je 5 plus 22 kata. Površina na gradba soglasno idejniot projekt je 9165 metri kvadratni, bruto razvijena površina 89627 metri kvadratni. Projektiranje to se sostoji vo tri fazi. Vo prvata faza je planirano kula od 20 kata, vo vtората je кулата od 22 kata i vo третата zgrada od 16 ката, каде е и предвиден комерцијалниот простор покрај деловниот. Во двете кули има вкупно 400 стана, што значи од прилика 1200 жители. Ова е дел од идејниот проект за градежната парцела 1-1 наспроти Holiday Inn. Иако дел од стручната фела смета дека согласно деталниот урбанистички план, пристап од улицата Кеј 13 ноември не е планиран, со што и проектот е спротивен на урбанистичкиот план. Архитектите кои работеа на идејниот проект со спротивно мислење. Влезот во за возила се е предвиден согласно деталниот урбанистички план преку улицата Мирча Ацев, која што сега станува булевар, и улицата 2. И тука имаме два влеза, еден кој што е под деловната зграда и еден од спротива, значи каде што се локалите. И имаме еден излез, тоа е директно на улицата Кеј 13 ноември. 29 граѓански организации и универзитетски професори денеска побараа премиерот Зоран Заев и останатите институции да ја поддржат иницијативата за суспензија на деталните урбанистички планови, како и овој каде инвеститорот веќе планира да гради. Даница Павловска Циги, како архитект, исто така побара овој дуб да се суспендира. Она што го оперативно го предлагам и инсистирам, тоа е да се поднесе барање за суспензија за која што градоначалникот имаше услов 10 дена после седницата на Советот пред кој што реферира. Значи, дефинитивно тој план, овој сега што се спроведува, не смее да се спроведува. Тоа треба да ни е јасно. Не смее, затоа што има низ аргументи кои што укажуваат дека таквото нешто ќе направи голема девастација на просторот. Градоначалникот Саша Богданович вчера изјави дека се поднесени суспензивни елаборати до Министерството за транспорт и врски. Оттаму пак за телевизија 24 велат дека општината не поднела суспензивни елаборати. Остануваат две недели до аминување на барањето за дозвола за градење помеѓу Зоран Антич, Македонската православна црква и општина Центар за една од најесенцијалните локации за градот, но и државата, локацијата наспроти Holiday Inn.